Јубилејното 30-то издание на Штипско културно лето годинава ќе изобилува со 30-тина настани од областа на културата, од кои седум во доменот на етно и традиционалната музика, пет класични концерти, три од сферата на популарната музика. Неизбежен и годинава е рок спектаклот кој секоја година се одржува во планинарскиот дом Вртешка. Имаме и четири театарски претстави, од кои две се детски, три изложби, од кои две на цртежи и акварели и една на уметничка фотографија, две промоции на книги и една ревија. За да се задржи интернационалниот карактер на Штипско културно лето, и годинава ќе има гости надвор од границите на нашата држава. Годинава имаме гости од Република Грција, конкретно Културно-уметничко друштво кое ќе настапи на 15 јули, потоа гости од Србија, од Република Бугарија, конкретно настап на Арс Барок квартетот од Бугарија. Отворањето официјално ќе започне утре во 20 часот со концерт на Културно-уметничкото друштво Ристо Донев, учителот од Штип. Оваа година се два јубилеја, значи 30 години од Штипско културно лето, 10 години, 10-ти самостоен концерт на КУД Ристо Донев, значи буквално самостоен, и 5 години како работиме под името Ристо Донев учителот, поранешните Исарски бисери. Оваа година го менуваме малку концептот на концертот, така речи ќе ги фрлиме во оган малку помладите категории. Ќе се претставиме со некои игри кои досега сме ги играле, Малешевка, Поврдарје, Источна како нова хореографија, стандардните игри за малите. Подготвуваме новата игра Источна. Целата Источна Македонија која според играта се разликува од сите други делови на Македонија. Концертот на Културно-уметничкото друштво Ристо Донев учителот ќе се одржи на големата сцена на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов, една од институциите каде ќе се случуваат повеќето предвидени настани за Штипско културно лето. Стандардно секоја година настаните ќе се случуваат и во Уметничката галерија Безистен, Народниот театар, а годинава неколку концерти ќе се случат и на платото пред Музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев. Крајот на Штипско културно лето 2015 ќе го одбележи Самар Бич фестивалот, кој на 7, 8 и 9 август ќе се одржи во Енџелс кафе. Од општината известуваат дека на денот на отворањето, односно утре вечер, угостителите ќе имаат продолжено работно време од 1 час. За годинешново 30-то издание на Штипско културно лето, општината обезбеди 140.000 денари.